Vogoce delče, 9 godini smenije, breno uči me i se druži me kordosna prile. Najdobri voce za goce s radost peme. Jaz ko razbiram svetog kako pole za kulture naprevar među narodima. Moje i tvoje Så sekoj nov den do novih znanja, Logo naša idnina. Vo srca naši nije nosi me, misla goceva. Vogoce delče, 9 godini smenije, breno uči me i se druži me kordosna prile. Najdobri voce popatog goce vodi me. Vogoce delče, 9 godini smenije, breno uči me i se druži me kordosna prile. Najdobri voce za goce sto radost peme. Jaz ko razbiram svetog kako pole za kulture naprevar među narodima. Život je delo za Makedonija, Gocев amanet za vek. Rodna majka, da ja čuva me, tuka nije uči me. Petki sredat na sekoj čas, ovde nema loš glas. Himna za Goce nije peme, sinte vode glas. Vogoce delče, 9 godini smenije, breno uči me i se druži me kordosna prile. Najdobri voce popatog goce vodi me. Vogoce delče, 9 godini smenije, breno uči me i se druži me kordosna prile. Najdobri voce za goce sto radost peme. Za goce sto radost peme.
Почитувани наши гости, почитуван градоначалник на општина Прилеп, почитуван председател на Советот на општина Прилеп, почитувани советници, почитувани представници од локалната самоуправа, почитувани представници од Бирото за развој на образованието, почитувани представници од училишниот одбор на нашето училиште и представници од Советот на родители, почитувани директори од основните и средните училишта, почитувани родители, драги наставници и сите присутни. Добре дојдовте. Денес сме тука да го чествуваме денот на нашиот патрон, најголемиот македонски револуционер, деец, идеолог, организатор и водач на македонското национално ослободително движење. Горди сме што нашето училиште го носи твоето име, бидејќи за тебе не постоеше друго место за еден македонец освен Македонија. И беше убеден дека нема никаде пошироко поле за работа отколку во Македонија. Најпрво ја повикуваме директорката да ги поздрави нашите гости, а потоа ќе го слушнеме рефератот за нашиот патрон кој ќе го прочита наставничката Билјана Јагориновска. Почитуван градоначалник на општина Прилеп, почитуван председател на Советот на општина Прилеп, почитувани представници на Советот на општина Прилеп, почитувани представници од секторот за образование, почитувани представници од Бирото за развој на образованието, почитувани членови на училишниот одбор, представници од Советот на родители, почитувани родители, колеги, наставници и соработници, почитувани гости. Најнапред да ви посакам добре дојде и да ви се заблагодарам за вашето присуство на прославувањето на овој свечен ден на нашето училиште, посветен на нашиот патрон Гоце Делчев. Ми представува особена чест, заедно со вас, да ги споделиме овие убави моменти. На овој посебен ден, за сите нас, ден кога го празнуваме патрониот празник на нашето училиште, убаво е да се подсетиме на активностите и постигањата на нашето училиште. Денес, нашите залагања се усмерени кон унапредување на условите за учење и настава со цел да представуваат стимулативна средина која овозможува да се реализираат цели на современ воспитно-образовен процес кој вклучува голем број на наставни и воннаставни активности. Главен акцент во нашето училиште се става на креирање на атмосфера во која се поттикнува иницијативноста на учениците за развој и учење, создавање на сигурен и пријатен простор за учењето преку разновидни активности, креирање на правила кои се потпираат на демократски вредности и поттикнуваат учество. Се унапредуваат условите кои ги поттикнуваме учениците на истражување, учење и независност. Настојувањата да се движат во правец на подобрување на материјално-техничките услови за работа, обезбедување на различни ресурси, развивање на различни едукативни активности за унапредување на целокупниот воспитно-образовен процес. Училиштето континуирано развива инклузивни стратегии за поддршка на учениците со посебни образовни потреби. На овој план се соработува и со стручни и научни институции, се користат можности за подобрување на условите преку едукативни активности со цел да се збогатуваат сознанијата за индивидуалниот, диференцираниот, индивидуализираниот пристап во наставните и воннаставните активности соодветно на индивидуалните потреби на учениците. Наставата се реализира со различни интерактивни методи преку кои се поттикнуваат учениците да земаат активно учество во неа. Во училиштето се поддржува современ наставен процес за поттикнување на развој на различноста, како и со примена на современи стратегии за настава и учење. Континуирани се залагањата во училиштето за унапредување на професионалниот развој на наставниците, стручните соработници и раководниот кадар. Наставниците го следат напредокот и постигањата на учениците. Сознанијата се однесуваат на постигањата, редовноста и поведението на учениците, како и за нивниот интелектуален, социјален и емоционален развој. Преку формативното следење,
проверување и вреднување, наставниците го насочуваат учењето и залагањето на учениците. Силни се залагањата за развивање на партнерски односи со родителите, во реализација на целите на наставата и учењето, а со тоа и на напредокот на личниот и социјалниот развој на нивните деца. Училиштето се карактеризира со континуирана соработка со локалната средина, со вклучување во голем број на проекти и учества на учениците во голем број надпревари. Реализацијата на ученичките надпревари, преку кои се презентираат постигањата на учениците и на училиштето во целина, е многу добра. Показател за тоа се освоените места на учениците од различни одделенија и по различни наставни предмети и подрачја на училишни, општински, регионални и меѓународни надпревари. Посебна карактеристика е тоа што бројот на вклучени ученици на ученички надпревари и постигнати резултати е многу добар. Постигањата на учениците се промовираат и се дел од унапредување на учениците за понатамошно залагање, за унапредување на знаењето и нивно манифестирање. Нашето училиште е постојано насочено кон подобрување на квалитетот на целокупното работење. Во овој контекст, нашата визија гласи: развиваме училиште кое подготвува мотивирани ученици за доживотно учење во амбиент на современи нагледности и технологии, развива способности и вештини за истражување, експериментирање и решавање на проблеми во услови на еднакви можности за сите, со целосни услови за достапност, пристапност и инклузивност, гради вредности на заедништво, почитување на различноста и толеранција. Поддржани од локалната самоуправа, во овие незапирливи процеси ги градиме патиштата за современ образовен процес кој постојано е насочен кон подобрување на квалитетот на целокупното работење за среќна иднина на новите поколенија. Го поканувам градоначалникот на општина Прилеп, господинот Борче Јовчевски, да ви се обрати. Повелете. Дали може да има друго место за еден македонец освен Македонија? Дали има народ понесреќен од македонскиот? И дали може некаде пошироко поле да има за работа отколку во Македонија? Почитувани присутни, 4 мај 2022 година е денот кога одбележуваме 119 години од смртта на еден од најголемите македонски револуционери, апостолот Гоце Делчев. Училиштето, чиј патрон празник денес го одбележуваме, го носи името на човекот кој целиот свој живот го посветил на идејата за слободна македонска држава. На 4 февруари 1872 година е роден во селото Кукуш, каде го започнал своето образование, а го продолжил во Солунската машка гимназија. Веднаш после тоа, тој се враќа во Македонија и се вклучува во Македонската револуционерна организација. Од тој момент започнува неговата безпоштедна борба за слободна Македонија, се до неговото загинување на 4 мај 1903 година во селото Баница. Денес, 119 години по неговата смрт, ги чествуваме неговите заложби и како народ ни представува должност да ја следиме неговата идеја. Но за жал и во денешно време, во годината во која уште одбележуваме 150 години од неговото раѓање, мораме уште поцврсто се уште да се бориме за зачувување на македонските национални интереси и за цврстување на нашиот идентитет. Пред неговиот лик и дело ветуваме дека од тоа никогаш нема да остапиме. Вам, почитувани присутни, на сите вработени, на сите ученици, ви го честитам патрониот празник на училиштето. Истовремено ви посакувам уште поголеми успеси во иднина во сите сегменти на вашата работа
и во учењето вам, драги дечињи. Како што Гоце има големо значење во македонската историја, така и ова училиште има големо значење во образованието и воспитувањето на нашите деца. Честит патрон празник, слава му! Вон протоколов сакам и да ви се заблагодарам и воедно да ви се придружам во славењето, бидејќи јас сум еден од учениците од ова училиште. Ви благодарам. Ако умрам пред тебе, мајко, самотен веку мој убав, и некое далечно колено праша за судниот син твој, кажи му дека во една игра горка, но не и глува, со сета светост на крстот од нагант и гама, тој узна за задниот народен лелек и сета мрачна штама. Тодор Чаловски. На денешен ден, 4 мај, се навршуваат 119 години од смртта на Гоце Делчев. Најголемиот визионер, идеолог, хуманист, апологет и организатор на македонското национално-слободително движење. Гоце е човекот кој со својата крв ќе ги цементира темелите на македонската самобитност. Денес ја изразуваме должната и признателна почит кон овој голем син на македонскиот народ, сакајќи уште поавтентично да го откриеме и да го определиме неговиот светол лик во перспективите на времето. Неговата импресивна содржања и богата биографија, омеѓена со Кукуш и Баница, 1872-та, 1903-та, целосно е посветена на остварувањето на најголемите стремежи на македонскиот народ, да излезе од бедата на вековите, да му влее револуционерен дух и да го доведе до крстопатот на историјата и столетијата. Добивајќи солидно образование како поклоник на бесмртното дело на словенските просветители Кирил и Методија, уште многу млад ќе остави впечаток на рано созреана личност, со оформен и прогресивен светоглед. Израснат врз идеите и искуствата на европските и балканските револуционерни демократи, Гоце Делчев целиот живот кај го посвети на родната Македонија и на македонска почва ќе ги реализира целите и задачите на револуционерната организација. Во Штип, работејќи како учител, се среќава со Даме Груев, каде што му кажува дека нема понесреќен народ од македонскиот и дека нема никаде пошироко поле за работа отколку во Македонија. Тој вели дека треба да се просвети и организира народот, да се вооружи и да му се влее вера во неговите сили, да разбере како може да се оттргне од робството и мезеријата, со еден збор да му се отворат очите. За ликот и делото на Гоце Делчев најдобро зборуваат исказите на неговите соборци и сонародници. Климент Шапкарев, синот на Кузман Шапкарев, близок другар и соборец на Гоце, ги опишува неговите човечки квалитети, неговиот однос кон луѓето, до вербата што ја уживал во народот. Посакуваш да не се раздели со него да остане со часови, но на масата доаѓа друг, па Гоце го поканува и него.
Според Шапкарев, Гоце бил бистар, кристален горски извор, од кој бликала љубов за секој човек. Тој беше постојано срдечен, јасен, отворен. Тој никогаш не глумеше, никогаш не позираше, не се фалеше. Гоцевата душа мечтаеше за слобода и за безгранична љубов меѓу луѓето. Гоце во душата носеше големо знаме, знамето на апсолутна слобода, на безгранична љубов, но со пушка на грбот. Се разбира, слободата никој не ја дава за џабе, велеше Гоце. Слободата мора да се освои. Според сведоштвото на Димо Хаджидимов, Гоце пак најмногу се вознемирувал од предавството, велејќи дека развратници се тие што се служат со презрени и осудени од нас предавници и блудници. Спомените на Димитар Влахов потврдуваат дека Гоце говорел убедливо и ги пленел слушателите со својата добрина, искреност и преданост. Тој не итруваше. Тој не умееше да дипломатствува. Делото на кое тој служеше беше чисто, возвишено, големо. И затоа сметаше дека би било греф ако не му служи чесно, верно и со преданост до крајот на својот живот. Ниту една минута тој не се поколеба. Благодарение на своите високи, доблести и квалитети кои ги поседуваше, неговиот углед меѓу народот беше голем. Македонската револуција не познава друга личност која има толку големо влијание врз македонскиот народ како Гоце. Војводата Михаел Герџиков, верен другар и долгогодишен соборец на Гоце, запишал дека никогаш не го видел својот другар толку тажен и загрижен како дента кога заминал за Македонија во обид да го спречи Илинденското востание. Пред да замине го прегрнал и со солза во окото му рекол: ако се случи нешто со мене, ако ме убијат, има две нешта за кои милеам: татковината и Јанка. Чувај ми ги двете. Но трагичната смрт на Делчев, 4 мај 1903, Македонија ќе ја завие во црн траур, а бројните почитувачи на неговото дело ќе почувствуваат ненадоместлива загуба. Ќе ги прекинат сите негови далекосежни планови. Ќе згасне најсветлата звезда на македонското небо. Така ќе слезе од историската сцена првиот апостол на македонската револуција, трибунот на македонската самостојност и самобитност. Неговото име стана легенда, вткаена во поновата историја и свеста на македонските народни маси. Непресушна инспирација за идните поколенија, поттик и патоказ на македонските прогресивни сили во борбата за национално и социјално ослободување. Но она што Делчев го издига високо над неговите современици е неговиот интернационален и космополитски поглед. Јас го разбирам светот единствено како поле за културен напредок на народите. Нека му е вечна слава. И бидејќи за тебе, патрону, светот беше поле за културен надпревар меѓу народите. Време е да ја проследиме пригодната програма што ни ја подготвија учениците со своите ментори. Најпрво ќе го слушнеме хорот со излегол Делчев војвода, а потоа учениците од 4 Б одделение со рециталот Ода за Гоце и рецитациите на песните Делчев јунак македонски и Мир и слобода. И како што доликува,
На овој ден, со песна и игра, ќе го проследиме музичко-сценскиот настап на учениците од 4 Г одделение, а потоа и рециталот го љубам овој ден, кој ќе го рецитираат учениците од 8 и 9 одделенија. Ќе ја слушнеме рецитацијата Македонија од учениците од 4 В, а потоа ученичката Антонија Донеска со придружба од наставникот Љупчо Мирчевски ќе изведе на убава македонска песна. Делчев, юнак македонски. Ей, ти, юнак Делчев, безсмртен херој славен, се бореше храбро смело, а ние го славиме твоето дело. Во земјата македонска ти се роди, твојата храброст во нас гори. За слобода мила, за слобода света, се бореше ти во зими и лета, против крвникот клет, крена гордо глава. Твојот херојски глас во села и градови ти донесе слава. На чекор до слободата, во крвав тежок бој, оловни зрна врнеа жешко, куршумот го згасна животот твој. О, Гоце, наш херој, ти го посеа семето за љубовта кон родниот крај, затоа ти благодариме. О, војводо, светлина што не огреваш во безгрижни дни, ластовицата во небеса што лета секоја пролет, јунаштвото твое го опева. За мудроста твоја, за ноќите неспани, за среќата што тлее во нас, ти благодариме. Ти што ни ја распламти надежта, што ни го покажа патот кон сонцето, одот кон слободата, ти благодариме. За младоста твоја, за пролетните дни што ни ги подари нам, за гердана што го носи голабицата, за капките што блескаат на сонцето ти благодариме. Одорачите, неуморни за децата, што букаат во лулките, за виножитото во булките, ти благодариме.
Devojko, zrelo jabolko, ne gledaj taka pod oko, dušava mija izgore, srcevo mi go razvole, kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema, kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema, kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema. Devojko, zrelo jabolko, ne gledaj taka pod oko, ne znaš, ni tu solovaš, so mene, vek tebe kuvaš, kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema, kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema. Kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema. Kako vardar je dotečan, na racek je te odnesam, kako šarak je izrasne, ljubovka naša golema. Го љубам овој ден. Денес е ден на далечната мелодија на нашето постоење и дива на денелокието, грло на потокот што боли, нежност на небото врз посланата синевија на зорите, молк и заситеност на долгата врвулица на чековите. Спомените расфрлани како камењи би го росале во душите страни и тежат како олово на денот што стегнка и гори, а виделот на месторицата низ јазите на спинатите нишки збори. Кога беше лани, вчера или сноши, го изоде без партијата што вечен пат ти беше, кој гром ги отвори твоите горни гори и каква е слободата потаму од смртта. Одевме занесени низ ветените далечини, одевме низ дождот коридор по карпите, за да стасаме морни до кругето на вечност, да ја допреме светлоста со дланките. Го однеле велот, разлутена полноќна растрема. На устните му горела песна. Нему крвникот подол врел живот му зел, но песната, духот и храброста не. Го допре небото со дланките на надежда и порача над звездата да искре. И остави зад себе пустината, како и сонува на далечина, вувото на ветрот, во сетилата на света. Ме нема веќе, жиците на моето грло останаа на бели звона. Дојдовме, песната да ја допееме, желбата да ја исполниме, пушката да ја заковаме, гробницата да ја закитиме. Ме нема веќе, прстите на моите раце останаа под една трева. Дојдовме да бидеме збор виножито на нашето небо, да бидеме збор сонце на вистината за нас. Ме нема веќе, црнките на моите очи останаа на мудри води. Дојдовме да ги исправиме своите плејки и челото на гордоста да го кренеме,
да минеме со прстите на виделината, за една планина повисоко, да ја кренеме татковината. Не ќе те исклачи ни штурината клета, ни зелен побој, каменот ќе ти даде. Како што дојде, отиде, со занесот што цвети, и со Словото Божјо, од памтивек што жари. Сега спи, спи, юнаку, неврстен копнежник на добрината, со соништа недосонети, со клепки заклопени, со грозгови палава младост и недобри на мисли скриени. Пољубам денот, заради ветрецот тежнати класови скрие, заради небото раскинато меѓу прстите, заради зборовите кои го печат грлото, заради далечините што го добричуваат минато. Чудно би било да кажам дека сум даен со среќа, дека сум роден во ваква мачаница земја, каде што времиња да свиткале пети, каде што радоста умее долго да трае. Не ја заборавај, нељубена моја Македонија, големината на бројни твојаци, да за да младееш вечно, младост ти дарувам, да чекаеш гордо, зелината ти зборувам. Од секоја согласка, од секоја боја те зидав и доцидував. Со дах плумка, глина правев да врзе, да затемели свод. Куло моја недоцидана, збогум те зидав од секое твое верство и неверство. Од секоја сол заправев малтар, само да те доцидам и социдам. Куло моја недоцидана, збогум те цидав од лафтањето на крилјата, на исплашените гугутки, од црното во земјицата на волкот те цидав и мислев ке те изцидам. Куло моја недоцидана, збогум те цидав и во време и во невреме. Бог знае дека те цидав бествено, и никогаш не те согреши, со восок либела и мистрија те цидав од несвршни глаголи и идни времиња. Куло моја недоцидана, збогум, јас уморен зидар сум сега, што ја гледа својата градба недовршена, а влечев 500 златен од Израел, кедерово дрво од Ливан, оплати од Дамаск, букви од светите книги на Ерусалим. Можеше ли од толку возвишен материјал да изнесе празник на црните нешта? Збогум, кула моја недоцидана, кула без цирка и процирка, кула на која не обеси за победа прапорец, кула пораз мој без врата и прозорец. Збогум, душо моја недоцидана, збогум, куло моја. Уште се навикнувам со болката
I zamisluvam pak kako spiješ i na srce gosini. Kje izgledat na nas podjednako i srećata i tagata. No ti i jas isto kje znači me na seko jazik ljubov. Do životnog i pamtam tvoj terace, kako nežno oči mi dopirat. Ljubov ta ja pamti, naša ta sreća, davam se što imam, da ti kupam nasmevka, da ti kupam nasmevka. Nova stranica, sekoj den, do koga kje se lažam. No ja se lažam samo sebe, ti si najdraga, moja temna strana. Kje izgledat na nas podjednako i srećata i tagata. No ti i jas isto je znači me na seko jazik ljubov. Do životnog i pamtam tvoj terace, kako nežno oči mi dopirat. Ljubov ta ja pamti, naša ta sreća, davam se što imam, da ti kupam nasmevka. Do životnog i pamtam tvoj terace, kako nežno oči mi dopirat. Ljubov ta ja pamti, naša ta sreća, davam se što imam, da ti kupam nasmevka. Da ti kupam nasmevka. Успесите на нашите ученици се наша идна инспирација и поттик да продолжиме по тој пат. Од срце и честитаме на Јована Пеовска, ученичка од 7 одделение, за наградата Клучар на детското царство, на меѓународниот поетски фестивал Дечје царство. Па со аплауз ќе ја проследиме нејзината лична творба Јас, а потоа ќе ја слушнеме и поздравиме музичката соло изведба на Барбара Гиновска. Песната милува, песната воздигнува. Оркестарот од нашето училиште ќе ни се представи со македонско девојче и балада за Гоце, Земјо македонска, а потоа дуетот Антонија Донеска и Марија Велкоска ќе не понесат со звуците на француската музика. Во духот на народната песна Јоро, ќе го видиме сплетот на народни јора, кој ни го приготвија учениците од играрната секција, под водство на нивниот ментор. И на крај, учениците од драмската секција, со својот перформанс, ќе ја пренесат пораката: светот е убав кога е разнолик. Јас. Тоа сум јас. Збор неискажан, ум прелажан. Порака избришана, мисла ненапишана. Линија искршена, норма прекршена. Изгубена страница, непосетена станица. Душа пуста, а истовремено и богата со златни класија. Љубовно писмо неиспратено, изгорено. Бедник со срце изморено. Губитник, ненаситник, предавник.
Може би, јас сум сето тоа. На несовршено совршенство, несовршено несовршенство. Тоа сум јас.
Je suis qu'un être appartenance. Sans les je suis un peu pavor, déambule sur le temps me toi, une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je vais m'offrir que tout commence, oh ma douce offense. Je monte le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours, je perds. Et ça me trouve, il y a la douleur. Dans tout Paris, je m'abandonne et je me vole, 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 vole. Que d'espérance sur ce chemin de toi absence. J'ai beau trimer sans tout ma vie, n'est qu'un décor qui oublie le vide de sens. Je mourre le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours, je perds. Et ça me trouve, il y a la douleur. Dans tout Paris, je m'abandonne et je me vole, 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 vole.
Почитувана публика, ве молиме за внимание. Ова што сега ќе го видите се случува насекаде. Но ние ќе ви покажеме како треба да се соочиме и да прифатиме. Како да подадеме рака за да сочуваме шароноликост на светот. Токму децата како шарени цветови го прават светот убав. Не ја осудуваме, не критикуваме. Само подаваме рака и шириме насмевки. Прифајкаме различности и шириме љубов. Зашто сите сме различни, но сепак исти. Пред да заминеш винаги овие колку сме видели, нема шанси. Слушам Сеньор, колку многу ги сакаш. И не може да ми се така. Леле, ова беше тренинг. Многу е сладко. Тој е дефинитивно најгубав цело живот. Знам, немам чувство дека ќе прашам дешето. Најверојатно. Еј, внимавај малку. Што е со сите овие глупави едноруци? Па тоа ми е овие животно и мајка ми купи овие слушалки за да Така? Аха, да. Може би ако имам само 5 години. не разбирам. Зошто? Сериозно? Како прво, еднородните не се вистински живот. Тие се измислени. Второ, само малите беби не играат. Да, не би се верува дека ти си бабајка. На вистина засрамувачко. На мене наистина ми се допаѓа. Па барем сега знаеме зашто немаш пријатели. Го видно. Еј, има да се кажеш, сите знаеме дека ти се само не купи презими. Ние мислиме дека ти си човек да се купува. На вистина така? Да, посакав јас имам такви истина. Драги. Еј, Ајде избркаме, па на таа маса е сутеја. Заминувај. Еј, кубицику, реков заминувај, ми треба маса. вие можете да се со мене ако сакате. Па ти не вистина мислиш дека не сакаме да се пружиме со тебе? Ајде, дури има и кутија за храна за еднорог. Драга, нема шанси. Не ми се верува. Што не е мојот сонец? Па како не разбираш, само малите беби не играат за еднорози. Но јас на вистина Не сакам да ме видат како разговарам со тебе, само заминувај. Теа, опитно не си да ти сам. Уф, премногу си спора. О, добричек! Тоа беше навистина удобно, Лара. Како и да е, ако сакаш да седиш со ваков кубицик, слободно. Ајде, ќе го подараме. Ова е, може да вземеш малку од музика. Ајде да отиме, ќе не почнат часовите. Дојде. Еј, уште мислиш на слушалците? Не знам. Мислиш дека си во градинка? Па децата во училиштето за бежечни ерпоц, а не некои глупави слушалци со една рок. Не ми се верува дека се допаѓаат. Не сакам повеќе да го самовија. Па никој во училиште не нас така. Тие се да се Само за тоа. Младата нестогодишна ќерка се дојде многу узнемирена од училиште. А зошто? Поради што некои деца се такавале. А зошто? Заради нејзините слушалки. Видете, јас сум фобик. Таа обожава еднороци. Беше толку возбудена што ги носи. А сега не сака да ги носи, зашто децата на училиште и вика дека тие си само за бебеи. Видете, мојата ќерка се беше речни и интелектуални проблеми. Случките по ова рана наистина ги чувства. Ја секогаш ја учев дека е човек на добри може да има други. Но очигледно не мислата. Например, ако вашето дете има слушалки со обмерот или било што друго, дали не сакате да го стигате и да снимете видео, цел да покажете колку е тоа. Е молам
Pa ti se pregovarjal. Nisi sam. Pripravljam. Idete ja novата слика ще га бе години мука. Той е толкова за нищо. Вие двайца трябва да бидете заедно. Видете го то. Пуще ги носи своите глупави слушалки. Уф, сериозно, гледай го. Ей, Теа, знаеш, смята поради која ти немаш пријатели и зашто сите мислат дека си губитник, е поради тоа што... Ей, само сега ќе ви кажа дека не мислите да бъдат во граница за да кој јесто така. Тие се преуправи. Вау, какви губитници! Ей, сега, види, аз премногу ми се допадна твоја знаечка, кај ние сме журналиста. Како ти се допаѓа? Навистина ми се допаѓа. Леле, не би се верува дека не сте засрамени да го носите тоа. Па јас никогаш не би облекла ништо светло. Па Господ, тој е ден. Не баруваш тоа него. Ей, Бени, знаеш, јас мислам да ти пишам ти зезе мене говориш. Всушност, ќе ме почекаш секунда. Теја, така? Да, здраво. Слушнахме за твоите слушалки Сандра. Само сега да ти кажа дека навистина се хубава. Навистина така мислиш? Да, толку што и ние си купихме така. Знаеш, за да се попаѓа. Ей, извини што упаѓам, но не може да си сериозно. Слушалки со едно. Па бе, ајде. Па сите знаат дека розите се са мали верни. Не е така. Нас навистина не се допаѓа. Именно, Теја, ако некој сакаш да се дружиме, само кажи. Дали се тоа е пат? Да, што? Никој повеќе не носи така. Сега сите носи мине да държат последна. Уф, како ми дај. Приплава да